Слонот и глушецот. Сите се веселеле и празнувале во еден стар индиски град. По улиците минувале слонови, свечено накитени со разнобојни панделки, со пулејки и венци од свежи цвеќиња, па дури и со скапоцени камења. На грбовите пак имале богато украсени носилки во кои седеле убави девојки. Еден глушец се нашол на улица токму кога по неа минувал таков слон. Се зачудил од толку крупното животно. Се исправил на задните нозе, дури и подскокнал за да го види подобро. „Што ли е толку необично овде?“ си рекол самобендисаниот глушец. „Пих, затоа што е толку голем и силен, луѓето го почитуваат и му се восхитуваат, а мене никој не сака ни да ме погледне. Од него и никој не се плаши. Напротив, луѓето го користат за работа и за превоз, а од мене пак на сите им е страв. Само да ме видат, веднаш писнуваат и бегаат. Очигледно, јас сум пострашен од него. Се обложувам дека и тој слонот се плаши од мене.“ Глушецот веднаш се стрчал накај слонот, му скокнал на едната нога, му се искачил дури до главата и му се обесил за едното уво. Слонот пак, сакајќи да се ослободи од тоа што му се закачило за увото, силно ја затресол главата, ја кренал сурлата и гласно ревнал, а потоа се исправил на задните нозе. Глушецот паднал на земи. „Аха, успеав да го исплашам големово и моќно животно и да докажам оти сум пострашен од него“, си рекол глушецот и в часот ја спраштил во соседното сокаче, сакајќи да го прикрие сопствениот страв, а таму зад аголот го чекал еден стар мачар. Само што ја спуштил шепата врз него, глушецот премрел од страв. Се видело кој е посилен и пострашен.